Институт за явно здраве в един временски период от повече от 3 години, що от, лично от моя страна и от другите релевантни лица е алармирано Министерство за здравство, дека ние имаме недостиг на завършване на нашите секојдневни работи. Кое е причината? Причината е поради од време на време блокирање на сметка на Институт за јавно здравје, намалување на програми за хитни состојби од, на Институтот за јавно здравје, и оваа криза се повторува од време на време. Иако ние како институција сме обврзни, сме ги ставиле во програмите, секој годишни програми на Институт за јавно здравје, ние треба да имаме во секое време вакви реагенси. Иако сме покриени во, со помош нормално на, на други институции, ние без разлика од криза што ја имаме како институција, ние сме одговорни и доследни да ги завршиме нашите законски обврски за граѓаните на Република Македонија.